Во Скопје, во општина Карпош, се одржува еден од најголемите или ќе кажам, ајде, најмасовните фудбалски турнири. Иако се игра на бетонско игралиште, тогаш може само да ви биде уште поатрактивно дека овој Влајко куп, како што е наречен, е навистина со голем ентузијазам и со голема љубов организиран. Еден мал сегмент, бидејќи накратко го посетивме, а вие може да го посетите секој ден во подоцнежните часови, во вечерните часови, бидејќи се игра под рефлектори покрај Вардар и сигурно атмосферата е уште поубава од самото отварање на кое што бевме и ние присутни. Влајко куп е една од најмасовните спортски манифестации во Република Македонија. Натпреварите ќе се играат во групи. Следуваат пекари за освоено прво, второ и трето место. Пред да започне овој ревијален натпревар помеѓу Дипломатскиот кор во Република Македонија и Евроатлантскиот совет на Република Македонија, го повикувам градоначалникот на општина Карпош, господин Стевче Јакимовски, да ни се обрати и да го отвори овој турнир. Турнирот го прогласувам за отворен, ве поздравувам и се надевам дека ќе има убави натпревари, ќе победат најдобрите, не се сомневам, со оглед на тоа што организаторите вака квалитетно се подготвуваат, дека сѐ ќе биде во најдобар вид. Благодарам. Екипата на Евроатлантскиот совет постапуваат Лазар Еленовски, Исмет Рамадани, Владко Ѓорчев, Јордан Ташев, Захарија Вулгаракис, Виктор Андонов и Јанко Тренковски. Влајко купот започна со 510 учесника и 51 екипа. Натпреварите ќе се играат во групи, а ќе бидат предадени пехари за прво, второ и трето место и прогласени најдобрите фудбалери. Hello, boys. I know you're feeling good tonight. And I know you wanna have some fun. So many times.